Каков бил во поранешна Југославија, таков е речиси и сега. Ваква е сликата и по скоро 5 децении од изградбата на ски центарот Станичка и Крушево во далечната 1974 година. Крушевчани велат дека се е речиси исто, од жичарата до ски лифтовите, а во функција се само дели од ски патеките. Ова е Андон Гечевски, поранешен репрезентативец на Македонија во скијање. Во моментов состојбата е полоша од 70-те години, кога се изгради. Сега, тоа што е изградено пред децении, не е обновено, не се одржуваат патеките и во моментов, например, не само оваа година, туку години, најмалку да не речам 10 години, патеката долче не се одржува и не е за употреба. Не се користат ниту топовите за вештачки снег, а не се живеело ниту ноќното скијање, иако пред неколку години се создадени услови за тоа. Локалните угостители бараат државата да стави рака на Крушево. Би требало да се вложи и би можело да биде некој ски центар не од некој врвен карактер за некои професионалци, али за почетници, аматери и за деца би било идеално. Но и покрај проблемите, интересот за Крушево се зголемува за престој во текот на цела година, а оваа зимска сезона била една од најдобрите досега. 2018 година се покажа како една од поуспешните во изминатите години, односно во бројки или во проценти забележавме околу 70% раст во бројот на посетеност во споредба со 2017 година и се реализирани приближно околу 35.000 ноќавања. Тенденцијата на зголемување продолжува. Сепак надежта во Крушево ја гледаат и во проект изработен пред околу 3 децении, а со кој се предвидува изградба на ски центар на блиската планина Мусица, каде имало можности за отварање на ски патеки по сите меѓународни стандарди. Од општината велат дека минатата година имале посета од заинтересирани потенцијални инвеститори од надвор. Мислам дека Крушево се повеќе станува популарно и ќе има инвеститори, ќе се гради повеќе. Тврдам дека доколку се развие Мусица во еден светски скијачки центар, дека цело Крушево би живеело од туризам за 10 години од сега. Од владата велат дека ако општината има потреба од помош при евентуална реализација на одредени идеи, ќе ги разгледаат нивните иницијативи. Ски центарот во Крушево го градело некогашното транспортно општинско предпријатие. Со него изминатите години стопанисуваат локални приватни компании. Највисокиот град на Балканот има перспектива, но само доколку се реализираат проектите за развој на туризмот. Од Крушево за Гласот на Америка, Мики Трајковски.